скарав мези играчки за кукли за такви работи, пошто и мене ми интересира некои такви ствари од по дома што си игравме као деца. Првата љубов, како исто која прва љубов, најсладка, најинтересна, напишана во некоја тетрадка. Прва играчка, едно магаренце, пластично. Го боев со лак. Прв настап во живо ми беше на Идол. Не сум имала настап во живо никогаш. Прв и тоа не со 20 луѓе, туку со 220 сигурно беа. А ке бидат уште повеќе понатаму. Најдобар настап за време на аудициите со Хисторија де Унамор. Најзадоволни беа гледачите. Како таа гледа на Тоше? За мене најголемиот уметник од нашата држава. Не знам, ми се свија песната многу. Помолам на која нивото да ми те врати. На некој начин со посвета е баш за Тоше. Е твое? Повели? Што ќе каже жирито за тебе? Милјана. По трет пат покажа во ова шоу на оваа сцена дека си толку подложна на трансформации
и секој пат донесуваш нешто ново со себе, а сепак е Билјана Билјана. Прошета како Френк Синатра, кул, искулирано, како да малте не 150 пати си била на оваа сцена, а сепак даде една толку воздржана емоција, токму и даде предност на песната. Дури на крајот чувме некои финеси кои едноставно разоткриваат еден богат вокал, и токму тоа Билјана, мислам дека ќе те однесе многу далеку, тоа е баре мојата желба лична. Билјанче, ти вечер ва покажа дека е многу лесно она што навидум изгледа тешко, а тоа е женско да отпее машка песна. Значи, во ниједен момент не го замислив Тоше. За разлика од првиве 4-5 песни, каде што додека ги гледав твоите колеги го замислував Тоше. Прв пат вечерва не го замислив Тоше. Песната ја доживеав како да е твоја, како да ти прв пат ние пееш. Премиерно вечерва. И тоа е голем плюс за тебе. Браво, Дево! Благодарам многу. Македонија се однесува вака на сцената едно девојче кое првиот свој жив настап го имало на Идол, тогаш Македонија треба да е горда на Билјана, затоа што најверојатно животот на Билјана бил на изината сцена предходно. Ти така плениш кога ќе се појавиш на сцената. Така лесно го правиш тоа, толку убаво играш со песната и со музиката во себе, со својот вокал, што мислам дека Калиопи не сгреши што веќе те зема во својата продукција. Ти посакувам се најубаво во живот. Благодарам многу. Билјана повели во Црвената соба, таму те чека Ненад. Ај, аз ке ги повикам нашите гледачи да гласат за Билјана на телефонскиот број што го гледаат на малите екрани. Бидејќи Билјана очекува да биде дел од финалето и секако овде е дојдена за да биде првиот македонски идол. Печатоците од незиниот настап ке ги каже во Црвената соба. Верувам дека вие ке се сложите со коментарите на жирито дека Билјана беше прекрасна на сцената. Аплаузот на публиката, убавите коментари од жирито, аплаузот на кандидатите овде кажува се. Се надевам дека си задоволна. Презадоволна, ова не се опишува со зборови. Фала им на жирито и на публиката и на позитивната реакција на сите. Така? Ке ни доловиш малку како се чувствуваше на сцената додека пееш? Сите ми се некако така растревожени. Да, малку затоа што пееме затоа што. Ја не сум ја видел ваков, вакви ниту еден, Мики само ми е. Мики, ми е хулиранција. Со песната... Ивана! Ивана! Со песната сакам да го повикам Тоше. И затоа сум многу возбудена. Така, сите сме возбудени. Така е овај вечер за нашата легенда. Гласајте за Билјана доколку таа е вашиот фаворит. Ајде уште еднаш да видиме колку беше возбудена на сцената.